Една од клучните измени која што ја правиме е во делот на младите фармери, со цел нивна поголема вклученост во земјоделството и можност да започнат свој агробизнис, паралелно со целиот пакет на други мерки со измени на останатите закони, преку измените во овој закон, младите лица до 40 години ќе бидат ослободени од плаќање на закупнина 3 години од склучување и стапување на договорот во сила, односно откако ќе добијат државно земјоделско земјиште. Со ова ја реализираме клучната мерка од владината програма во делот на младите фармери и земјоделското земјиште. Решаваме многу проблеми на фармерите. Еден од нив, а на оваа пресконференција ќе наведам само неколку од побитните, е долгогодишниот проблем на одгледувачите на пчели. А тоа е недостатокот на површини за поставување на пчелни семејства. Со новите измени се проширува намената на земјоделското земјиште, кое што од сега ќе може да се доделува и за закуп со можност за поставување на пчелни семејства, што досега не беше случај. Ова е и во делот на нашите преземени обврски од декларацијата, потпишана од Словенија во рамки на Обединетите нации, за креирање на нови политики во делот на развојот на пчеларството.